на половина од мандатот Србинскиот градоначалник Јордан Насев реализирал повеќе од половина од ветеното, како тоа изгледа со конкретни бројки. И покрај тоа што затекнавме задолжена општина од 24 милиони денари, блокирана сметка, ние успеавме да реализираме 74 проекти со вкупна вредност некаде околу 400 милиони денари или 6,5 милиони евра, од кои 46 проекти се во целост реализирани, приближно 135 милиона денари. Подршката на граѓаните Насев ја темели на реализацијата на главниот капитален проект решавање на водоснабдувањето на општината. Можноста да се користат водите од хидросистемот Злетовица ја дава очекуваната трајност во водоснабдувањето на Србинчани. Овој проект чини 2 милиона и 700 илјади евра. Во овој дел општина Карменци би добила филтер станица во која е предвидено 66 милиони денари опрема и технологија со кој што би се снабдувало со вода некаде околу 8 населени места или 3200 жители од населението во општина Карменци. Завршена прочистителна станица во село Карбинци, реконструирани улици и домот во село Таринци, отворен зелен пазар, прв од ваков вид во општината, го дополнуваат долгиот список на ветени и реализирани проекти од градоначалникот Насев кон граѓаните. Успешноста на градоначалникот се рефлектира и во работата на директорот од комуналното предпријатие Плачковица, Ѓорги Јанков. Повеќе од десетина успешно реализирани проекти фигурираат во досието од двегодишниот директорски мандат. Имаме поставено 400 водоводна линија во село Радање, фише и 75, 400 метра, кај што поврзавме 10 фамилии со вкупна вредност од 120 000 денара. А инвестиравме во индустријски дел, во фармерски дел, да речеме, у Таринци, 360 метра водоводна линија нова, со вкупна вредност од 90 000 денара. Во Аргулица инвестиравме во водоводна линија 50 метра, фисто, со вкупна вредност од 30 000 денара. Ова, како и се она што директорите го сработиле за доброто на децата и учениците од детската градинка Кукичиња и деветолетката Страшо Пинџур, се презентира синоќа на отчетот на градоначалникот, даден пред повеќе присутни граѓани во Домот на културата во Таринци.